ВМРО-ДПМНЕ ќе ја доизгради новата клиничка болница во Штип, а планирани се и нови вработувања, истакна кандидатот за пратеник Душко Иванов. ВМРО-ДПМНЕ се обврзува дека ќе ја доизгради клиничката болница во Штип, поточно клиничката болница која што обслужува околу 300.000 наши сограѓани од истокот. За жал, мораме да констатираме дека ВМРО-ДПМНЕ ја започна. Имаше период од 7 години каде што изградбата стагнираше и ВМРО-ДПМНЕ ќе мора да ја заврши клиничката болница во Штип и притоа најавуваме 500 плус 500 вработувања во здравствениот систем, поточно 500 вработувања на дефицитарни кадри во здравствениот систем во Република Македонија и 500 вработувања или работниот однос на луѓето кои што веќе работат во клиничките центри и не е регулиран, ќе биде регулиран од страна на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата „За твоја Македонија“. Иванов најави средби со граѓаните во сите населени места во Штип. Од денес почнуваме со мини средби во сите населени места во нашиот Штип. Денес сме во населба Сењак и вечерва во 20 часот најавуваме мини средба со нашите сограѓани. Денешниот настан во населбата Сењак, значи, почнуваме со локалната комисија за здравство, со мерење на шеќер во крвта и мерење на крвен притисок на нашите сограѓани. Потоа продолжуваме во сите домови во населбата Сењак и вечерва во 20 часот имаме мини средба со нашите сограѓани. Средбите со граѓаните денес ВМРО-ДПМНЕ ги започнаа во населбата Сењак.